Прославата на Великден во Тетово традиционално има свои специфики, дели исти со останатите крајеви од Македонија, но дели единствени во целата земја. Одбележувањето на празникот започнува во четврток, кога уште пред зори домаќинките стануваат и го бојадисуваат првото црвено јајце, со кое потоа ги помазнуваат сите домашни по лицето за здравје и среќа. И потоа токму тоа јајце се чува пред иконата целата следна година. Старото јајце се закопува во земја. Веќе следниот ден, Велипеток, како најтежен ден во православната вера, се одбележува со строг пост, со готвење на грав без зејтин, а тој ден и не се работи никаква домашна работа. На овој ден тетовчанките според бековната традиција во попладневните часови посетуваат три цркви. Тоа е специфичен тетовски јадет кај што жените тетовчанке со цесрете нивни, со другачки, со снеје, јетарве, золве, све што е женско тето, иде поручекта у три цркви у Тетово, све да ги пројде од црква у црква, со јајце, со светиње, да за празников специјално. И тоа го нема у други места у Македонија. Велика Сабота е најдолг ден од годината во Тетово, бидејќи во сите православни домови се чисти и подготвува домашната трпеза за пречек на гостите, кои ќе дојдат да го честитаат празникот во недела на прв ден Великден. Вечерта сите тетовски цркви се преполни со народ кој чека на полнош да биде објавено Христовото воскресение. Во недела женските членови на семејствата ги дочекуваат гостите, додека машките членови со децата одат по домовите на блиските. Се некој вика, па како е тоа напрено, зошто тоа е фамилијарен празник? Да, ама утето е напрено на пошироката фамилија, зошто ми не идемо кај непознати луѓи, идемо кај тетка ми, кај вујна ми, кај кумата, па кај нас ќе дојде тетин ми, вујко ми, кумот ќе дојде да честите исто дома. Ми е данта имамо 12-тина до 15-тина куќе. Некој вика не е правилен адетот, сигурно е поправилно, него да не бидеш така, да не бидеш дома, зашто Тетово најголем греф е данта куќа да ти биде заклучена, да не пречекаш гости, гости да се врата назад од путна врата, значи мора да се пречека гости данте за славење на празникот. Во Тетово неделата на Великден е навистина раздвижена, бидејќи ретко кој има помалку од 10-тина куќи што мора да се посетат. 17-18 куќи до 20. Целдо. И стигнувате ли да ги поминете сите во еден ден? Од 10, од 9:30 сат до 8 навечер, па утредната премо велик дома. Во нашето семејство се обележува традиционално. Фарбаме јајца, чекаме гости, дечица чекаме, им даваме пари. Многу убав ден, многу радосен ден за сите луѓе, за христијаните посебно. Ден за љубов, ден за спојување, ден за радост. Ние сме по вера муслимани. А ви доаѓа? Комшиите туѓе, га идемо ми е тие забарамни, да. Тоа е. Одбележувањето на великденските празници во Тетово завршува со празнувањето на Источен петок или Балаклија во петокот по Великден, кога тетовчани ја посетуваат црквата Света Богородица во Горно Маало и одат на традиционален излет покрај реката Пена до местоста Бањиче.